Последни подготовки пред полагањето државна матура во Штип. Средношколците од штипските средни училишта државна матура ќе полагаат во амфитеатрите на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Денеска во Средното општинско училиште Коле Нехтинин се одржа средба на која присуствуваа и директорите на останатите средни училишта, како и директорката на Државниот испитен центар. Целта е да нема застој во организирањето на државна матура во голем простор, која прв пат оваа година ќе се реализира на Универзитетот Гоце Делчев. Денешната средба е организирана по повод последните подготовки околу организирање на државната матура во голем простор. Заедно со директорите на штипските средни училишта и секретарите на матурските комисии кои што ќе бидат на денот на испитите. Одлуката државна матура да се организира во поголем простор е со цел учениците да имаат поголем комфор, но и наставниците да може да ги набљудуваат средношколците, со што би се намалило и препишувањето. Просторот меѓу учениците на државна матура треба да биде метар и половина, со што би работеле непречено. Денес на големо задоволство на мене како директор на ово училиште, меѓутоа и на колегите од другите училишта, како гости ги имаме претставниците од Државниот испитен центар, директорката и другата вработена, кои што се тука во функција да ни помогнат за поуспешна организација на државната матура за оваа година, која што, како што веќе ви кажа директорката, ќе се реализира во просториите на УГД. Пред два месеци се склучи договор со Универзитетот Гоце Делчев Штип, со што во мај и јуни сите амфитеатри на универзитетот ќе бидат ставени на располагање на учениците за полагање државна матура. Универзитетот Гоце Делчев Штип располага со голем број амфитеатри кои собираат од 80 до 240 ученици, со што треба успешно да се реализира државната матура, која ќе се полага кон крајот на овој и почетокот на наредниот месец.